Благодарам, претседателке. Колешке Милевка, во новиот буџет се предвидени и повеќе буџетски приходи собрани од прогресивниот данок. И денеска, на средба со стопанствениците во Битола, директорката на УЕП, Сајна Лукареска, ги повика стопанствениците, најпродуктивните, најпрогресивните, IT инженери и други најпродуктивни делови од македонската економија, да покажат поголем патриотизам и да плаќаат повисоки даноци. Колешке Милевка, според признанието на премиерот, сивата економија во Република Македонија изнесува 30% од сивата економија. Ајде заедно, колешке Милевка, ние да ја повикаме директорката на УЕП како една од најповиканите и најодговорните за таа сива економија, наместо да ги повикува најпродуктивните и најпрогресивните на поголем патриотизам и плаќање повисоки даноци, да поработи многу повеќе на сузбивање на сивата економија и еднаков третман на граѓаните во Република Македонија, затоа што тој е најпатриотски чин.